Ако до средината на март не се усогласат сите плати со минималната, ќе има генерален штрајк, алармира Конфедерацијата на слободни синдикати. Тие заедно со сите синдикати побараа почитување на законите и на колективните договори кои согласно треба да се изврши усогласувањето. Вела дека најпрво ќе се обидат преку социјален диалог со владата да го решат проблемот со скалесто зголемување на платите. Ситуацијата е хаотична, итна и дека до 15 март не само да се усвои овој амандман, него и да се донесе одлука за ребаланс на буџетот и да се одвојат пари за јавниот сектор. Во спротивно, ви кажавме, имаме огромен притисок и жестоки реакции од нашето членство. Бараат моментална радикализација. Ако не се направи вакво согласување, синдикатите вела дека ќе има ситуации во кои неколку позиции различни по коефициент на сложеност ќе бидат изедначени, а тоа дефинитивно ќе биде погубно за голем дел од работниците. Ако не се дојде до договор, ќе се создаде и хаос во институциите, вела Тиот Сонг. Навистина зовриено е во училиштата и се чека на нас раководството да донесеме одлука. Го почитуваме социјалниот диалог и партнерство и ќе се обидеме максимално да бидеме коректни во овој дел, се разбира во рамките на дозволеното до 15 март. И од Институтот за економски истражувања Finance Think предупредуваа дека бројот на вработени кои ќе примаат минимална плата драстично ќе се зголеми. Со зголемувањето на минималецот на 18.000, близу 170.000 вработени кои примале под тој износ, ќе се изедначат со групата од 18 до 20.000 денари, која веќе број близу 50.000 вработени. Во меѓувреме премиерот Димитар Ковачевски го повтори ставот дека минималецот важи за сите работници, и тоа без разлика дали се во јавен или приватен сектор. В случаите во кои што законот не се спроведува, важат секаде исто и дека треба да се пријавуваат согласно со законските одредби и согласно со колективните договори. Покрај тоа што платата се зголеми на 18.000 денари, воведена е и нова методологија која што гарантира одржливост. Инаку скалестото зголемување на платите е согласно пропишаните колективни договори. Тие мора да се почитуваат согласно член 8 од Законот за минимална плата.